без пауза. Серија закани за поставени експлозивни направи во повеќе институции во земјава. За прв пат дојава за бомба и на Скопскиот аеродром. За кратко запре авиосообраќајот, а вработените и патниците експресно беа евакуирани. Антитерористичките тимови на МВР ги проверија аеродромскиот терминал, кулата за контрола на летање, пистата, авионите, па констатираа дека дојавата е лажна. Од меѓународниот аеродром во Скопје велат дека летовите не били откажани, туку само времено одложени додека траеле антитерористичките проверки. Би сакале да известиме целата јавност и нашите патници дека нема откажани летови и дека авиосообраќајот на меѓународниот аеродром Скопје продолжува по регуларниот распоред. Лажна дојава за бомба го евакуираше и скопскиот хотел Александар Палац, каде требаше да се одржи конференција на Стопанската комора, на која што беше предвидено да говори и премиерот Ковачевски, а присутните и гостите го напуштија објектот. На списокот на дојавувачите денеска се најдоа и повеќе спортски објекти: зградата на Фудбалската федерација на Македонија, 15 училишта во Скопје и Битола, трговскиот центар Истгејт и 3 хотели. Сите се лажни. Досега во СВР Скопје и СВР Битола било пријавено дека на електронските адреси на 10 училишта во Скопје и 5 во Битола, како и во Фудбалската федерација на Македонија, хотел Александар Палас, хотел Мериот, трговски центар Истгејт, спортска сала Борис Трајковски и меѓународен аеродром Скопје е упатена закана за поставена експлозивна направа. Инаку вчера рекорден број од 49 училишта во Скопје и Куманово добија дојави за поставени бомби на своите електронски адреси, а денес за прв пат под закана беше и Битола.